Днес го организираме ОО Насъм, посветен на Еразмус Плус програмата, бидейки овој месец е месец на Еразмус Плус, къде ще студентите повторно аплицираат, за да заминат на студии во некои от партнер университетите. По тој повод днес ги поканевме сите заинтересирани студенти, како и алумни студенти, кои што досека биле на Еразмус Плус, да го споделат своето мислење, да ги мотивира студентите, а воедно на овој настан, на днес ги имаме поддршка и од професорите, од продекарните, кои што представуваат Еразмус Плус под координатори во нашата институт. Еразмус Плус програмата за наредната година има доделено 60 места за студии и 30 места за пракса и околу 6000 евра, каде што ќе бидат наменети токму за искористување на ова програма за мобилностите на студентите. Университетот Гоце Делчев во Штип има 250 interinstitutional agreement, тоа се 250 университети, каде што студентите ќе можат да заминат, да изберат и да го поминат своето Еразмус Плус искуство во некој од институции. Се надевам дека и на овој повик интересот на студентите ќе биде голем, а ние како универзитети и како канцеларија за Еразмус Плус ќе ги поддржиме во целата таа процедура од самото заминување за време на нивниот престој таму и по нивното враќање. Значи Еразмус Плус програмата, она што е бенефит што го имаат нашите студенти е тоа што на местото каде што заминуваат, после нивното враќање им ги признаваме сите активности. Тоа значи дека се она што практично таму ќе го видат и ќе го изработат, понатаму значи кога ќе дојдат овде, целиот семестар ќе им биде потполно признаен и ќе бидат значи сите кредити ќе им бидат префрлени во наредниот семестар. Праксата исто така она што е задолжително летна пракса кај нас за секој студент, исто така значи студентите кои што заминуваат на Еразмус престој имаат призната пракса, што значи дека тој летен семестар немаат можност, односно нема да мора да обавуваат праксата. Како координатори на студентите кои што заминуваат на Еразмус престој, постојано сме во комуникација со нив и постојано не консултираат така да немаат воопшто никаков проблем при нивото студирање на страна. И уште еднаш, значи, апелираме на студентите дека немаат потреба да се плашат нити од јазична бариера, слободно можат да аплицираат затоа што институциите каде што ги праќаме им нудат, значи, јазик, обука за јазик, значи, без разлика дали е тоа италијански, шпански, француски, зависно од тоа во која институција заминуваат. Исто така, значи, до усовршување на англискиот јазик. Меѓутоа, еве, значи, уште еден апел, доколку студентите имаат значи, проблем со англискиот јазик, може да заменат во некој од институциите во Бугарија. Каде и највеќе интерес има? Па конкретно ние на земјоделскиот факултет имавме студент кој што замена значи за Шпанија, за Португалија и за Италија. Следно ќе видиме каде ќе биде следниот нивен предизвик. Здраво, јас сум Стефан Георгиев и ја имав огромната привилегија да имам еден семестар на една страна. Поминав 6 месеци во Шпанија, односно во Картагена. Имав едно преубаво искуство каде што сите беа расположени да ми помогнат, каде што сите беа и професори спремни да излезат во пресред за било која препрека што ја имам. И едноставно имав едно преубаво искуство каде што стекнав доста и пријатели и доста напредував на едукативен план и едноставно препорачувам на сите студенти да пробаат да заменат на страна и да поменат еден семестар. На кој факултет си? Јас сум студент на електротехничкиот факултет.